Бомбите како докази, за сега се најголемата пречка за да се обезбеди двотретинско мнозинство за законот за јавно обвинителство, со што ќе се реши идниот статус на СЈО. Министерката за правда Рената Десковска вели дека мнозинството потребно за законот е колебливо затоа што меѓу пратениците има и такви за кои СЈО има отворено истраги. Ставот на опозиционерите е да не се користат веќе бомбите, ниту како докази, ниту како елементи за истрага, односно да се одземат од истражните действија на тимот на Јанева. Министерката има личен став дека бомбите треба да обезбедат индиции за криминал и со нивна помош да се обезбедат соодветни докази, за да не се уништи досегашниот труд на СЈО во над 100 веќе отворени истраги против функционери. Мислам дека таму е вложен труд од специјалното обвинителство, веројатно, значи предпоставувам, и тука не треба да се дозволи да има практично амнестирање на кривични дела со изменена закон. Значи во тој дел ќе мора да водиме сметка да се направи прецизна одредба која што ќе даде можност делата кои што биле направени и кои што биле во фаза на истрага да ги продолжи. Десковска фрли уште една критика кон пратениците на ВМРО-ДПМНЕ, затоа што со неколку амандмани на Законот за спречување на корупција се обидуваат да ги намалат капацитетите на идната антикорупцијска комисија. Она што реално предизвикува проблем во нивните амандмани е барањето за бришење на условот за забрана за политизација на членовите, односно спречувањето одредни членови што биле политички активни во изминатиот период или биле донатори на политички партии да не бидат членови, понатаму барањето да се тргне надлежноста на комисијата да врши увид во сметките банкарски на функционерите, како и контролата врз финансирањето на политичките партии да не постои согласно нивните барања. Сметам дека тоа е барање, се барање кои што не може да бидат удоволени. Антикорупцијскиот закон власта ќе се обиде да го убрза со европско знаменце на него, за да ја убрза процедурата. Според ВМРО-ДПМНЕ, пак обвинувањата на власта се неточни, затоа што СДСМ сака новата антикорупцијска комисија да ја користи за пресметка со неистомисленици. ВМРО-ДПМНЕ вели дека нивните предлози се во согласност со европските насоки за борба против корупцијата во Македонија, а во државата веќе 10 месеци нема комисија и никој системски не ја гони корупцијата.